Две групи деца од градинката „Мајски цвет“ се вклучија заедно со своите родители во хуманитарната акција „Прегратка на дар“ под мотото „Грам љубов за тон здравје“, со цел да им го разубават животот на болните деца. Тие изработија уникатни играчки со кои ќе им посакаат побрзо оздравување на своите другарчиња. Присуствуваат и родителите кои заедно со дечињата изработуваат играчки, кои играчки ќе бидат поделени во хуманитарни цели. Во која смисла во хуманитарни цели? Ќе бидат поделени на дечињата кои моментално ги посетуваат клиничките болници, амбулантите и здравствените домови во Република Македонија. Секое детенце по своја желба и од свои материјали кои ги донесоа од дома, изработува своја играчка која на крајот на оваа работилница има една мисија на самата акција. Детето треба да ја бакне својата изработена кукла и да посака желби за добро здравје на она дете кое ќе ја добие во акцијата. Хуманитарната акција е во организација на „Бимилк“ и порталот „Рингераја“. Дојдовме до една иницијатива за хуманитарна акција, така наречена „Прегратка на дар“, под мотото „Грам љубов за тон здравје за болните деца“. Што тоа значи? Ние сакаме да ги поттикнеме децата преку процесот на изработка на играчки, така наречени прегратки, да осознаат што е тоа солидарност, што е хуманост, да ги осознаат оние позитивни чувства на дружење, на создавање и на подарување. Преку овој проект би сакале на сите болни деца кои што за новогодишните празници нема да можат да бидат во своите домови, самите дечиња да изработат играчки кои што ќе му ги дарат со тон љубов и со тон среќа да им посакаат и што поскоро да си дојдат во своите домови. Да ги научиме што е тоа емпатија, хуманост и солидарност. Акцијата се одржува втора година по ред. Оваа година започна на 19 ноември и ќе трае до 31 декември. Учествуваат 151 градинка во Македонија.